Предходна регионалната телевизија од ваке гледате. Туристите бараа и пронајдоа охридски бисер во заливот на Коските. Македонскиот туристички потенцијал промовиран пред унгарски туристи на сајмот за туризам во Будимпешта. Се обнуваат фреските во црквата Свети Климент и Пантелеймон во Велгошти. ДУИ донесе одлука за учество во нова влада. Иницијативата за заедничка Македонија организираше музички хепенинг во Охрид во дневникот на О2 денеска и за тоа дали фотографската уметност е скапа, но и за тоа во каква состојба е стрип уметноста во Македонија. Стружанец доби кривична пријава за даночно затајување. Од спортот, ракометарите на Охрид на домашен паркет го победија Пелистер во надпревар од 15-тото коло во македонската ракометна прва лига. Но покрај спорт, во дневников избор на вести од светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Традиционален 8-мартовски подарок од филови за туристките. Дружанец заработи кривична пријава поради даночно затајување. Кина го зголеми буџетот на армијата. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. 8-мартовско изненадување на туристките од Република Бугарија денеска им приредија познатиот изработувач на оригинален охридски бисер Михајло Филев, туристичкиот водич Лјупчо Јузмески, нуркачите од центарот Амфора и музеот на вода во Градиште. Годинава туристка од соседна Бугарија беше најсрекната која го доби оригиналниот бисерен герден од семејството Филеви. На археолошкиот локалитет Залив на Коските денеска една од групата бугарски туристки што ги предводеше туристичкиот водич Лјупчо Јузмески го пронајде клучот преку кој дојде до 8-мартовскиот подарок од Филеви, оригиналниот бисерен герден. Станува збор за младата Вања Иванова која со големо изненадување го прими неочекуваниот подарок. Многу пријатно изненадена. Многу пријатно сум изненадена, среќна и задоволна. Бисерниот герден е прекрасен и ќе ми остане за спомен за секогаш. Првпат сум во Охрид и нема никогаш да го заборава. Изработувачот на традиционалниот охридски бисер Михајло Филев вели дека ваквото изненадување е само еден гест кон туристите, кои освен убавите спомени од Охрид како подарок, ке го имаат и оригиналниот охридски бисер. Тој вети дека 8-мартовските изненадувања за странските гостинки ке продолжат и во иднина. На секој 8 март ние држиме таа традиција веќе достојно. Го подаруваме охридскиот бисер изработен од семејството на Филеви, со тоа на туристите му даваме еден голема тежина, да тоа му останува еден посебен спомен и така ние се етаблираме што повисоко на меѓународните рамки во културата на секое ниво. Ова е веќе 8 година кога што го правиме овој настан во содејство со господин Лјупчо Јузмески, нашиот истакнат туристички водич, заливот на Коските, Завод и музеј, Министерство за култура и Република Македонија. Познатиот и признат туристички водич Лјупчо Јузмески вели дека денешниот подарок е само еден од низата изненадувања што ги нудат семејството Филеви за туристите кои доаѓаат од сите страни на светот. Филеви, брендот Филеви на брендот Музеј на вода ни доделува бисер со секоја една група, но ова денеска беше малку поспектакуларно со благодарение на Амфора и нуркачите од Охридскиот клуб Амфора Дайвинг Центарот. Прво тие го бараа обесеното символче или опаковка од Филеви, во кој беше сертификатот. Сертификатот беше клучот за богатството, а богатството дојде само на правата жена или девојка, зашо само девојки или женскиот пол имат право да го барат. Бисерот, Вања беше таа која го најде и затоа во раците на Вања дојде
богатството од Филеви денеска. Во 1930 година прадедото на Михајло Филев, Никола Филев, ваков оригинален бисерен герден и подарил и на бугарската кралица Јоана Савојска, што како податок беше соопштен пред туристите од соседна Бугарија, кои денеска ги посетија најпознатите природни и културно-историски знаменитости во градот и околината. Инаку веќе 8 година поред семејството Филеви им доделува оригинални бисери на туристките кои доаѓаат од други земји за време на осмомартовските празнувања. Македонскиот туристички потенцијал промовиран пред унгарски туристи на сајмот за туризам во Будимпешта Hang Expo пред 32.000 посетители и бројни тур оператори, организации и институции се представени убавините на Македонија и потенцијалот за инвестирање во туристичката индустрија. Интересот на унгарците е главно насочен кон запознавање на нашата култура и историја, а од курцијално значење за туристите од оваа држава. Се автокамповите поради факто дека поголемиот процент од нив транзитираат низ земјава, со идеја да поминат што поголем број земји од Балканот за време на нивните летни одмори, соопшти Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Македонија. Представници на агенцијата остварили средба со унгарски тур оператори, при што е ставен акцент на оние кои што во своите понуди веќе ги имаат балканските земји, како што се Experience Balkan, Pelikan Skopje, Aviar Press, Krft. За зголемување на бројот на унгарски туристи се очекува да придонесе и директната авионска линија Скопје-Будимпешта на Визер, која што ќе почне од април годинава, наведува Македонската агенција за промоција и поддршка на туризмот. Централното председателство на ДУИ синоќа донесе едногласна одлука да даде поддршка на СДСМ и да учествува во формирање нова влада. ДУИ бара од председателот Ѓорѓе Иванов да ја преиспита одлуката за недоделување на мандатот. ДУИ донесе одлука за учество во новата влада. Ова го соопштија поседницата лидерот на партијата Али Ахмети и портпаролот Бујар Османи. Откако беше исцрпено целата дебата, ова беше финален состанок каде што едногласно се донесе одлука. Ахмети додаде дека доколку председателот не го додели мандатот и не ја повлече одлуката, ќе се разгледуваат прашањата за гласање влада во собранието, кој пак, како што истакна, ги регулира уставот и правилникот на собранието. Посочи дека не верува дека 67-те пратеници во собранието, кои што ја дале поддршката за новиот мандатар и го направиле тоа по слободна волја, дека ќе се повлечат од таа одлука за поддршка. Во однос на локалните избори потенцираше дека тие треба да се одржат во законски определениот рок во мај 2017 година и сега треба да се видат сите околности што треба да се почитуваат. Од тука го повикуваме господинот Иванов во согласност со неговите уставни надлежности, но и неговото собствено барање, кое што го имаше во текот на консултациите со сите парламентарни политички партии, да го додели мандатот за формирање на влада на новото парламентарно мнозинство, потврдено со подписите и на 67 пратеници од Собранието на Република Македонија. Истовремено, го повикуваме господинот Ивановно и сите политички партии да бидат внимателни и воздржани во своите изјави, за да не ја загрозуваат заедничката иднина на граѓаните на Република Македонија. Османи додаде дека учеството на ДУИ во новата влада ја рефлектира волјата на албанскиот народ изразена на последните избори од 11. декември и има за цел исполнување на програмата ветена пред граѓаните. ДУИ, како што рече, ке бара целосно испитување на работата на ДУИ од незиното формирање во 2002 година па до денес и тоа под меѓународен мониторинг, се додека не заврши процесот на формирање на правниот систем во државата. Иницијативата за заедничка Македонија денеска на градскиот плоштад во Охрид организираше музички хепенинг. Од настанот беа упатени пораки за сочувување на унитарноста на државата, како и за одржувањето на нејзиниот мултиетнички карактер. На градскиот плоштад Свети Климент Охридски во Охрид денеска се одржа голем музички хепенинг во организација на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Хепенингот го привлече вниманието на охриѓани и гостите кои уживаа во звуците на македонската песна. Од настанот беа упатени пораки за сочувување на унитарноста на државата, како и за одржувањето на нејзиниот мултиетнички карактер. Да им се заблагодарам на сите охриѓани кои претходниве три дена и денеска се одзваа на нашиот повик во огромен број,
никојаш Охрид пообединен не бил, бидејќи цената е преголема, се работи за зачување на уставот и унитарноста на Република Македонија. Денеска преку овај хепеник со кој што сакаме да покажеме дека од најмали до највозрасни нозе Охриѓани повторно се обединети и ќе го продолжат тоа до конечна победа. Протестен марш вечера во 17 часот нема да има, но организаторите Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија најавија дека протестите ќе продолжат и во наредните денови се додека е потребно, односно до постигнување на целта, а тоа е отфрлање на албанската платформа и зачувување на унитарноста на Македонија. Музички хепенинг имаше не само во Охрид, туку во многу други градови ширум Република Македонија. На денешниот хепенинг во Скопје се појави и член на СДСМ, кој јавно ја искина својата партиска книшка во знак на револт од политиките на раководството. Другари, јас сум еден член од СДС. Ви кажувам пред сите, ова книшка треба да се поништи. Ова книшка треба да се изгори. Ќе му ги пратам препоручани таму на Заев да види. Препоручани ќе добија Заев од книшки до денес да види. Со овој народ нема да се игра. Овој народ е изначен. Толку е. Ви благодарам сите. Во Велгошти и околината има голем број цркви кои постојано се одржуваат. Во моментов се работи на фреско живописот во црквата Свети Пантелеймон. Од црковниот одбор велат дека најголемиот дел од средствата се обезбедуваат преку донации. Во црквата Свети Пантелеймон во Охридското село Велгошти се работи на обнова на фреско живописот. Како што информира Ѓоко Чинговски, член на црковниот одбор во Велгошти, во оваа црква се извршија серија санации со цел верниците да имаат пристојно место за своите верски потреби. Сега се работи на црквата Свети Пантелеймон на фреските. Гледате, подот е поплочен и другите работи, и сега фреските постојано се работат, имаат донации од велгоштани што сакаат да донираат на посебни фрески. Значи, сите велгоштани се грижат за своите цркви. Како што информираат од црковниот одбор во Велгошти, каде на мал простор има повеќе цркви и манастири, најголемиот дел од средствата за обнова и реконструкција на верските објекти доаѓаат преку донации од граѓани и фирми. Одека се направи целосна реконструкција, се освети престолот и кровната конструкција се мина. Црковниот одбор во Велгошти, значи, постојано работи на своите цркви и нормално на Света Петка. Најголемите донации и донирање на целиот народ, не само од Велгошти, него цела Македонија, се од црквата Света Петка. Тие парични средства, значи, се користат за обновување и освежување на црквите. Свети Климент или помалку користеното Свети Пантелеймон е главната селска црква во Охридското село Велгошти. Таа воедно е главна парохиска црква на Велгошката парохија. Изградена е во 1872 година, делумно фреско живописана во 1944 година од страна на зографот Коста Иванов од Ресонче, а останатите делови во 1982 година од страна на уметникот Маријан Ристески, кој исто така е од селото Велгошти. Фотографирањето е скапо доколку се практикува како професија, бидејќи си бара доста опрема, велат луѓето кои се занимаваат со фотографија. Од друга страна, доколку тоа се прави како хоби, потребна е само желба и визија за добра фотографија. Во последно време фотографирањето зема се поголем замав и се повеќе млади можат да се забележат со апарат во рака. Но колку чини сето тоа? Дали фотографската уметност е скапа? Младата Марија Савеска, која аматерски се занимава со фотографија, вели дека занимавањето со фотографија е скапо доколку сакате професионално да се занимавате со тоа. Но доколку тоа се прави само како хоби, доволно е да имате еден најобичен апарат и желба. Фотографијата е на зависност. Значи, кога имате добар апарат, вие ќе сакате да се надоградувате и надоградувате целосно, па со самото купување на тие фотографии, леки, кои ние ги викаме, тоа е доста скапо. Меѓутоа, ако се има желбата, еден стартер кит, почетен апарат е доволен. Ако се има визија за сликите, тоа е се што ви треба.
Савеска смета дека може да се живе од фотографијата доколку се прави тоа класично, бидејќи има доста фотостудија во градот, но доколку тоа се прави како изложбена или продажна активност, потребни се повеќе изложби. Незиниот колега Дарко Бошнаковски пак смета дека без разлика дали фотографијата ќе ја практикувате како хоби или како професија, и двете си имаат своја тежина. Па јас би ја нарекол таа благодатна тежина, бидејќи ве прави она што сте, или ве надградува на едно поголемо ниво, на едно естетско, на едно духовно ниво. Значи не сте онај истиот што сте биле претходно, пред да се занимавате пример конкретно со фотографијата и после тоа. Значи пак ви отвора еден поширок аспект на спознателни можности и работи. Пред се, како да кажам, и личната и внатрешна сатисфакција, и самото по себе нормално војнина си го носи, значи тој материјален бенефит во зависност од прогресот како ќе напредува. Двајцата млади фотографи се сепак согласни дека фотографијата во Охрид секој пат живе, бидејќи градот е жив од тој природен аспект. Во каква состојба е стрип уметноста во Македонија? Авторите на стрипови со спротиставени мислења. Едни сметаат дека моменталната ситуација со стрипот е незавидна, додека пак други се со став дека во последно време стрипот добива на се поголема читаност. Стрип уметноста во Македонија е во тешка ситуација, смета илустраторот на стрипови Дарко Богданов. Според него, стрипот во одредени циклуси има подеми, па после тоа падови. Така ја оценува состојбата и денес, кога според него стрипот е во пад. Моментално мислам дека е пак некое затише на поле на стрип културава кај нас. Малку помалку автори моментално се активни, повеќето работат други работи, значи пред се едноставно обезбедување финанси за живот е примарно, отколку да се работи на стрип. Но мислам дека квалитетот останува на доста високо ниво, па може дури со некои ситни чекори оди нагоре. Само потребно малку поголема организација и меѓу самите автори и општо меѓу самите стрипчинители како издавачи, промотери и едноставно да се најде заеднички јазик за да има поголем развој. Од друга страна, сценаристот на стрипови Јордан Коцески вели дека стрипот во одреден период станал табу, луѓето престанале да го читаат, но напоменува дека во последно време работите се менуваат и стрипот добива на се поголема читаност пред се од помладата популација. Најчесто јас заслугата ја давам на филмовите од Марвел. Кога се родија сите тие филмови од Марвел, Спајдермен, Иксмен, мислам дека младата публика во Охрид почна да се интересира за стрип и нормално достапноста беше онлайн, така да денес има се повеќе млади луѓе кои што се заинтересирани да не само да читаат, туку и да цртаат. И мислам дека од ова ниво натаму и се надевам дека ќе се подобрува нивото, ќе се подобрува и квалитетот на македонскиот стрип. Сепак, она во што двајцата се согласни е дека потребна е поголема финансиска поддршка за да може во иннина да се прават повеќе стрипови од македонски автори. Кривична пријава за стружанец за казнено дело даночно затојување. Пријавениот КШ како управител на ДОЕЛ Шуми 81 за извршените услуги за свадби, крштевки и други свечености во хотелот Бисер не изготвувал соодветни фактури и не издавал фискални сметки и не ги регистрирал во книговодството на фирмата. Поради постојање основи на сомнение за сторени кривични дела, фалсификување или уништување на деловни книги и даночно затојување, полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против 58-годишниот КШ од Струшкото село Ложани, како и против Трговското друштво за угостителство, трговија и услуги Шуми 81, што стопанисувало со хотелот Бисер Струга. Во текот на 2016 година, пријавениот КШ како управител на ДОЕЛ Шуми 81 за извршени услуги за свадби, крштевки и други свечености во хотелот Бисер, не изготвувал соодветни фактури и не издавал фискални сметки и не ги регистрирал во книговодството на фирмата. Тој во одредени случаи во целост или делумно паричните средства во износ од 315.836 денари ги задржал за себе. Пријавениот КШ како управител на правниот субјект, иако знаел дека за реализираните услуги треба да плати парични средства
средства, на име обврски према ДДВ во износ од 63.381 денар и 46.167 денари, обврска за персонален данок. Сепак тоа не го сторил, туку истите ги задржал за себе. По овој основ, пријавениот КШ ја оштетил Државната каса за 109.548 денари. Ракометарите на Ухрид на домашен паркет го победија Пелистер со 28-24 во надпревар од 15-тото коло во македонската ракометна прва лига. Првото полувреме Ухриѓани го добија со 6 погодоци предност, односно 16-10. Пелистерци во второто полувреме се вратија во надпреварот и го израмнија резултатот. Голманот на Ухрид Благој Четрајковски беше фантастичен до крајот на надпреварот. Ракометарите на Охрид го добија дерби над преварот против Пелистер во рамки на 15-тото коло на првата македонска лига. Во воведниот меч од пролетниот дел што се одигра вчера во Охрид, домашните ракометари славеа победа над битолски Пелистер со 28-24, полувреме 16-10. Ова беше меч на двете првопласирани екипи на табелата, а по него сега двата тима имаат идентични 34 бодови. Прв во име на победничкиот табор во Охрид со 6 гола беше Кезик, додека кај Пелистер најефикасен со 7 голови беше Везенковски. По 5 гола дадоа Вујачик и Тасевски. За денеска е закажана средбата Радовиш Пролет, а в недела ќе се одиграат последните два надпревари, во кои ќе се сретнат Работнички Прилеп и Борец Варда јуниор. Во дневникот на О2 следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија одва го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно саботно попладне со програмата на О2 телевизија.